Јас секогаш сум искрен во моите искази и настапи во јавност и ова ќе морам да го проверам со директорот, кој што знам дека Саша Илиевски дава сѐ од себе изминатиов период. Најпрво, имаше информација пред неколку дена во јавноста дека 150-тина автобуси биле секојдневно ставани во функција, уште 30 плус се поправени, а стоеа по гаражите изминатиов период. Значи, околу 180 автобуси имаме наши, како јавно сообраќајно претпријатие ЈСП Скопје, кои што се обраќаат на линиите низ градот. Ќе морам да проверам доколку има точна информација или забелешка од некој од граѓаните, еве, апелирам да реагираат до градот Скопје, но и до јавното сообраќајно претпријатие. Откако ќе ни стигнат новите 100 автобуси од владата, 30 автобуси преку БРТ, тогаш ние ќе можеме да дискутираме ако имаме некоја аномалија, дека ние не сме направиле сѐ. Но во моментов јас давам сѐ од себе со тоа што располагаме да го ставиме во целосна функција за граѓаните.